изложбата на дела од учениците поврзани во функција на изработка на лого на комплексот Маркови кули претставува почеток на завршната фаза во заокружувањето на вредностите и на овој простор. Имено, во непосредна смисла, ова е дел од проектот финансиран од Европската Унија, а реализиран во координација на UNDP и кој има за цел подобрување на методите на управување со заштитените подрачја, во кои издвоено место има Марковите кули. Но истовремено, тој е почеток на една завршна фаза на финализирањето на активностите за изработка на планот за управување на Марковите кули, потоа постапката за ревалоризација на просторната целина како мешовито добро со природни и културни вредности и завршна фаза на оперативно заокружување на активностите на веќе споменатиот проект, кој што треба да финализира со осветлување, санирање на патеките, пристапните патеки, изработка, позиционирање на видиковци, информативни табли и слично. Значи, ова на некој начин символика која што се содржи во фактот што најмладите партиципираат во креирањето на оваа завршна фаза е од особено значење, бидејќи добиваме почетни идеи, визуелизација на еден простор кој што ние, повозрасните, сме оптеретени од одредени предзнаења, за разлика од младите кои непосредно го доживуваат. Секако, креациите од најмладите ќе бидат понатаму предмет на графичка доработка, за да добиеме квалитетно лого, бидејќи ова лого за Марковите кули ќе биде користено на сите нивоа, почнувајќи од најелементарното, информативно, па се до највисоките институции каде што овој простор ќе биде третиран. И во таа смисла им благодариме и на учениците, но и ангажманот на нивните наставници во партиципацијата за оформувањето на овие почетни графички решенија.